Добар ден. Денеска на Светскиот ден на екологијата, Светскиот ден на планетата, заедно со претседателот на владата и претседателот на Социјалдемократскиот сојуз, господинот Зоран Заев, сме и дел од раководството на Социјалдемократскиот сојуз, сме овдека присутни со цел да го одбележиме денот. Неслучајно градот ја одбра оваа локација. Оваа локација во изминативе 3 години беше предмет на анализа која што град Скопје правеше заедно со UNDP во форма на две студии, студија за отпорност на градот и студија за ерозија на подрачјето на град Скопје. Оваа локација, всушност ридот на Калето, е една од најкритичните во смисла на ерозија точки на градот и согласно таа студија во изминативе 2 години градот во соработка со UNDP има засадено над 11.500 растенија со цел да ја спречиме ерозијата. Овдека сме и официјално, знаете дека веќе започнавме лани да го чистиме кејот, меѓутоа овдека и официјално да најавам дека ова ќе биде фокус на градот во иднина во смисла на уредување на јавен простор. Ова е просторот кој што треба да прерасне во организирано паркирање, да послужи како полигон, меѓутоа тука да се изградат и нов памп трак, нов скејт парк, кошаркарски игралишта, со цел да овој простор кој што во минатото беше сериозно девастиран, заборавен од градските власти, го ставиме во употреба на скопјани, кој што се наоѓа на еден мост преку градскиот парк. И идејата е со изработката и на забавниот парк, ова да го ставиме во форма на паркирање со цел да пристапот во паркот, пристапот до забавниот парк, пристапот до зоолошката градина го направиме многу поедноставен и дозволете да искористам оваа можност да апелирам до скопјани, особено оние што доаѓаат од аеродром, од Ново Лисиче, од Бутел, од Чаир, наместо да идат и да паркираат пред зоолошка и во тој хаос таму, да го користат овој простор кој што за сега е слободен за паркирање и е релативно безбеден и е сериозно добро исчистен во однос на квалитетот кој што го имавме. Зеленилото во Скопје, здравата животна средина, екологијата се императив за мене, императив за оваа градска администрација, императив за Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа императив и за владата. Посветено работиме на подобрување на животната средина, јавната чистота на територија и на градот, меѓутоа и на територија на целата држава. Благодарност уште еднаш за вашата присутност. Мислам дека со ваква присутност на медиумите ќе успееме да ја подигнеме и совеста кај граѓаните за екологијата и за здравата животна средина. Благодарам.